Законот за заштита од пушење е во завршна процедура, а финалната верзија ќе биде готова во текот на оваа или најдоцна до идната недела. Да, ние цело време и се синхронизираме и имаме координација со сите владини, невладини институции, со сите и со бизнис заедницата. Веќе законот е при крај. Денеска имам состанок, последниот состанок со министерот, за да може дополнително да се синхронизираме од правна гледна точка и ценам дека законот веќе оваа недела, најбрзо до наредната недела ќе биде дел од владините процедури. Во врска со истиот закон и барањето на трговците и сите заинтересирани во бизнисот со тутун, Мицковски изјави. И тука разговаравме со Хорека групацијата, хотелите, рестораните и клубовите и мислам дека тука веќе имаме некакво решение. Не мислам, него сигурен сум. Но исто така, околу производителите и увозниците ќе се сложите дека на малолетници се повеќе имаме примери каде што се користат и се употребуваат оние така наречени вајпови со вкусови. Тоа не е во ред. Не можеме тие барања ние да ги, ајде да дозволиме и понатаму ароматизирани вајпови да се користат и деца по 11-12 години да ги користат и тоа не е во ред. Не е ова, како да ви кажам, шведска маса, малку од ова сака, малку од она, или правиме холистички пристап, пристап со кој што ќе направиме нешто, или подобро да оставиме вака, да биде како што е сега, без контрола, без ништо, па да видиме до кај ќе стигнеме. Се разбира дека второто не е решение. Се разбира дека првото ќе е решение и мора да имаме рамка. Не може вака.